Овој концерт ќе се одржи на 22.12. во 20 часот во Државното музичко училиште Тодор Скаловски Тетоец. Овогодишната програма е разновидна, со странски и домашни композиции, кои што на еден начин публиката од Тетово ќе биде задоволена со успешните нивни трудови и активности кои што се подготвуваат преку целата година. Колку низ оваа измината 2016 година успеавте да бидете присутни на сцената во Тетово, но и надвор од градот? Па, успеавме и оваа година да бидеме и во Тетово, а исто така и надвор, каде што на еден начин ги задоволивме потребите на нашите членови, кои што на еден начин со својот вложен труд успеавме да се представиме на пошироката публика и во градот и надвор од градот Тетово.